Почитуван председател, Плевналиев, почитуван председател, страна, почитувани екселенции, дами и господа. Живееме във време на прогонети и изгонети, на емигранти и бегалци. Все повеќе луѓе се без корен и никаде не се чувствуваат како дома. Милиони го искусиле 20-тиот век како живот во бегство. До пред една година околу 60 милиони луѓе беа присилно раселени поради војни, конфликти и прогонства ни светот. Денес тој број е уште поголем. Бегајќи од хаосот на пропаднатите држави и разорените општества, голем дел од нив се упатени кон Европа. Најголема потврда дека Европската Унија на вистина заслужи Нобеловата награда за мир се мигрантите и бегалците. За нив Европа е простор на мир, безбедност, стабилност и добро владење, символ за добар и просперитетен живот. Европската солидарност беше тестирана три пати и три пати Европа падна на тестот. Првиот случај е поврзан со европското соседство. Ако Европа живееше според јудео-христијанските вредности и принципи на солидарност кон соседот, тогаш во нејзиното соседство најверојатно немаше да има пропаднати држави и разорени општества. Фокусирана на самата себе, Европа ја испушти историската можност да го трансферира своето соседство. Ја испушти можноста преку европската политика кон соседството, источното партнерство, Евромедитеранската унија и Барцелонскиот процес на своите граници да создаде простор на мир, соработка, просперитет и демократија. Наместо тоа, денес го имаме спротивното. Конфликти, анархија, назадување и враќање на диктатурите. Вториот пропуст се случи кога требаше да се менаджира веќе настанатите конфликти. Кога на Блискиот Исток започна со систематско уништување на цели заедници, кога нивните домови и светилишта беа уништувани, Унијата немаше линија на помал, туку на најмал отпор. Премногу блага во осудата и спротивставувањето на злосторствата, сега на Унијата и последиците од истите тие злосторства. Третиот пропуст се случува додека зборуваме. Ако Европа вистински живееше според јудео-христијанските вредности и принципи, вградени во трите Аврамови религии, ќе беше солидарна кон мигрантите. Наместо солидарност кон децата од Блискиот Исток кои бегат кон неа, Европа покажува себичност. Мигрантската криза ја потсети Унијата дека Балканот е европската артерија, клучен европски коридор што ја поврзува Европа со Блискиот Исток и Северна Африка. Ако Унијата навреме го интегрираше овој коридор, состојбите со мигрантите ќе беа многу поинакви. Шенген границите ќе беа заштитени, одговорноста на државите ќе беше поделена. Сега Балканскиот коридор и мигрантската криза го тестира Шенген. Унијата дозволи Балканскиот коридор да стане лавиринт во кој се заглавија и мигрантите и земјите кандидати за членство во Унијата. Значи имаме поддршка без поддржувачи, грижа без грижувачи, снабдување без снабдувачи.